Брзиот трансфер на пари повеќе нема да биде причина за укинување на социјалната помош. Министерството за труд и социјала го укина спорниот член од правилникот, кој беше причина илјадници корисници на социјална помош од државата да го изгубат тоа право. Тоа значи дека во иднина, доколку истите добиваат средства по брз трансфер, дали е тоа маниграм или вестерн унион од своји роднини и пријатели од странство, истите средства повеќе не се сметаат како имот од кој носителот на оваа право може да се издржува, така што тоа нема понатаму да представува пречка за остварување на нивното право. Спорниот член 4 од правилникот беше донесен лани во февруари и предвидувал лицата да го изгубат правото доколку имаат приходи од брз трансфер на пари во износ од над 70.000 денари. Според невладината КАМ, со бришењето на овој член е исправена голема неправда на социјално загрозените лица. По наша евиденција беа оштетени некаде на ниво на Република Македонија околу 1600 корисници од оваа право, значи зборувам за корисниците против кои се донесени оспорените решенија и кои решенија се уште не се решени. Инаку неофицијална бројка е дека на ниво на Република Македонија има оштетени околу 5000 корисници на овие права. Инаку невладината КАМ со поддршка од 10 невладини организации од државава во ноември го оспорија спорниот член пред Уставниот суд, но до денеска одлука од Уставниот суд нема. Со укинувањето на овој член од правилникот, известно е дека ќе се создаде основа за тужби против државата на илјадниците социјалци кои поради спорниот член ја изгубиле социјалната помош, како и на оние кои беа задолжени да ги вратат парите на државата што ги добиле на име социјална помош.